Прво, за таа постапка на Пендаровски, што мислите? И второ, како треба Македонија сега да реагира? Една држава како треба да реагира кога некој такво нешто ќе направи? Па, требаше и порано. Значи, таа особа требаше да биде и порано прогласена персона нон грата, не да го гледаме како се дере на сред Скопје и да вика дека македонците се бугари. Пред викањето во Скопје. А ако ме прашувате за Пендаровски, ја мислам не, нема шанси тие да се осмелат. Ја мислам дека ова е повеќе као некоја внатрешна игра. Пендаровски бара, влада нема да даде, ама битно барем го спомна. На некој начин и оваа реакција на Република Бугарија со времено повлекување на нивниот амбасадор, ја го толкувам како заштита за еден фашист, еден нацист, како што е Џамбаски. Значи, они си ги штитат нивните. Значи, да немаме никакви илузии. Тоа е таа политика уште од 19 век. Тоа е тој сон за Санстефанска Бугарија. Значи, да немаме ние илузии со што се соочуваме тука. И вие кога се борите со такво нешто, не можете да се борите со свитка на кичма и на колена. Значи, вие мора да, секако, треба да се мисли на евроинтеграциите, ама ова нема апсолутно врска никаква со евроинтеграциите. И верувајте, првиот момент после уставните измени, ако се случат, ако ставаме едно големо ако, зашто што сега и левица е силен фактор, првиот момент ќе почне Бугарија со нејзините уцени и со ставање вето.